Шанса за живот е кампања за обезбедување на опрема на интензивното одделение при детската клиника во Скопје, која што ќе трае до крајот на годината. Од минатата недела започнаат да функционираат и броевите за донација. Нешто повеќе околу ова зборуваме со доктор Тамара Воиновска, педијатар на клиниката за детски болести. Добро јутро и добро ни дојдовте. Најпрво, докторка, може и да ги објавиме броевите за донација, сите оние кои што сакаат да донираат, тоа може да го сторат на кои броеви? Секако, значи со повик на броевите 070, 075, 077, 14, 33, 33 се броевите. Со повик на овие броеви се вклучувате во кампањата Шанса за живот, која што е иницирана од компанијата ОКТА и Универзитетската клиника за детски болести, со цел да се набави опрема на Оделението за интензивна нега, каде што има необходна потреба од многобројна апаратура, која што за жал во последно време е се понеопходна и понеопходна, бидејќи зголемен е капацитетот, зголемена е фреквенцијата на пациенти и имаме потреба постојано од нова опрема. Таа е стално во функција, старата опрема е постојано во функција и има потреба од сервисирање, од доопремување. И... Како до сега сте задоволни од кампањата? Па донацијата на ОКТА е од огромно значење за нашиот одел, бидејќи тие беа иницијатори, значи да се набават првенствено најнеопходните работи кои што беа потребни за оделот. Во првичните договори беше значи обезбедено што најпочетокот ќе се сервисира, бидејќи ние имаме постоечка опрема, меѓутоа заради низината амортизација беше потребно да се репарираат дел од апаратите и после тоа беше договорено и да се набават некои нови, така да веќе беше еден дел од оваа опрема заменета. Така, кои фази до сега се поминати, што останува уште да се донаправи? Па, на почетокот, оно што беше најнеопходно, значи беа некои перфузори репарирани, беа купени нови аспиратори, пумпи, пулсоксиметри, така да веќе се пуштени во функција и таа прва фаза од кампањата е завршена. Меѓутоа, постојано има потреба од нови финансиски средства. Голем број на граѓани беа вклучени преку продажба на овие алки кои што го носат логото Шанса за живот и можеа да се набават на различни пунктови, особено на бензинските пумпи на ОКТА. Исто така беше овозможено да преку точење на горива на бензинските пумпи на ОКТА се донира дел од средствата. Многу познати личности од различни сфери на животот беа вклучени во кампањата, меѓутоа се појави потреба да и сите граѓани се вклучат во кампањата за да се значи добијат што е можно повеќе средства, бидејќи оние мали храбри борци на нашиот одел имаат потреба на вистина од многу апарати. Така. Која е вашата порека до граѓаните кои што во моментот не гледате, кои што ете сакаат да донираат? Па би било пожелно, значи тие сите што можат да одвојат дел од своите средства, односно да кажеме дел од своите можности, среќа, да им ја поделат на оние малечки бебенца на кои што навистина им е неопходна, за да им се олесни да ја добијат својата можеби некој од овие бебиња прва битка во животот, за да ја добијат успешно, затоа што е многу со поголема опрема и по-модерна технологија полесно да се добијат тие битки. Так. Како изгледа еден ваш работен ден на интензивното одделение во клиниката? Можам да кажам дека секој работен ден на оделот за интензивна нега е посебна приказна. Значи, медицинскиот персонал кој што работи на оделот е максимално ангажиран и посветен на работата. Заедно со нашата директорка, доктор Софијанова, која што е дел од тимот, од неја имаме голема подршка. Вклучени сме значи, во една многу динамична работа. Постојано мораме брзо да реагираме, навремено да интервенираме, значи правилно да постапуваме, бидејќи од нашата работа зависи дали нечие мало срценце ќе продолжи и понатаму да чука и ќе му дадеме шанса да има безгрижно и среќно детство, како и останатите дечиња. Така да атмосферата која што постои на нашиот одел е, не остава никога рамнодушен. Значи, таму кога ќе влезете, само што ќе отворите вратата на интензивни и ќе ги видите оние инкубатори и малечки бебенца внатре поврзани со илјада кабли и апарати,
Значи, не можете да не влезете во приказната и да се потрудите максимално да се вложите за да приказната има среќен крај. Така. А среќен крај ќе има, се разбира, доколку донираат сите кои што се заинтересирани. Со само за на крај да ги повториме повторно броевите и од каде ќе може да ги набават овие алки кои што ви овие алки може на најразлични пунктови да се ги имаше во вероцентрите, значи на бензинските станици, нокта широм земјава, секаде може да се купат, чинат 100 денари, а и повикот нели на телефоните исто така чини 100 денари. Телефоните, да повториме уште еднаш, се на трите мобилни оператори 070, 075 и 077 е 14, 33, 33. Многу лесен, така да сите кои што можат ги повикувам да се приклучат во кампањата и да донираат делот. Своите можности на другите да им помогнат. Ви благодарам многу што бевте дел од Утринската програма и ви посакувам да соберете онолку средства колку што ви се потребни. Благодарам. Продолжуваме понатаму со програмата.